Ѓаолот што се уплашил од чоекот. Чита Александар Станојков. Во зимно време си патуал еден праведен јејтар чоек. Одејќи ум попат, втасал еден чоек и се здружил со него. „Со здравје, пријателе,“ му рече праведниот. „Ако дај Господ, каде вака патуаш?“ „Здравјенце да ми имаш, пријателе,“ му одговорил ѓаолот. Чунќи, ѓаолот беше препраен на чоек. „Јас одам в град.“ „Е, тамам другари ќе бидиме двата,“ му рекол праведниот. Одеа и се разговараа, а ѓаолот туку му принесуа лоши мисли и печалел за да го искусит, да го согрешит во нешто. Чоекот сетил оти тој другар не бил арен чоек и најпосле го потсетил оти е ѓаол. Бидејќи ум итар бил чоекот, му измислил некој мајсторлук да му праит за да го подучи ѓаолот и да го отсебит од себе. Чунќи било времето студено, ватил чоекот да ука за да си стоплит рацете. Одел и си укал. Ѓаолот го прашал чоекот што така му праел на рацете. „Да си стоплам рацете, пријателе,“ му рекол чоекот. Вечерта дошле во градот и кондисале на ан. Седнале покрај огнот да си греат рацете. Од греење ватиле да му се потат рацете на чоекот и ватил да идуат за да му се оладат. Го гледал ѓаолот и се чудел. „Море чоече, што му праиш на рацете така?“ го прашал ѓаолот. „Идуам за да и оладам, пријателе,“ му рекол чоекот. „Оти ми се згорештија.“ „Бри,“ си рекол ѓаолот со умот. „Во една уста и топол ветер и студен имало у чоек. Помарифетливи биле луѓето од нас. Иди ми се со здравје,“ му рече и невиден бис се сторил.